Кадир Кара го призна убиството на друг турски државјанин во Штип, кој го изврши на 8 мај во кафе-бар на градскиот плоштад. Пред судот обвинетиот изјавил дека не го планирал убиството и дека на средбата во кафуле дошол со намера да разговара со жртвата. Како што наведе, откако забележал дека во објектот се присутни уште седум лица блиски до Оздемир, почувствувал страв и проценил дека му се подготвува заседа, поради што реагирал, тврдејќи дека делувал во самоодбрана. Одбраната смета дека станува збор за таканаречено убиство на миг, а не за однапред испланирано кривично дело. Во предметот се опфатени вкупно пет лица кои се обвинети дека на 8 мај годинава во Штип извршиле дрско и организирано убиство со претходна логистичка поддршка. Обвинителството наведува дека прво обвинетиот престојувал нелегално во државата и поседувал огнено оружје без дозвола, а претходно бил осудуван во Турција за слични кривични дела. Двајца од обвинетите за помагање, според обвинението, исто така имале криминално минато во Турција, додека во Македонија се претставувале со лажен идентитет. Судскиот процес продолжува со изведување на докази и сослушување на останатите обвинети.